Во тек е проектот Теренска евиденција во функција на заштита на локалитетите во Кумановско, информира директорката на Националната установа музеј Марија Живачки. Станува збор за површинско истражување на теренот без ископување, а дозволата за истражувањето е со важност до 10 октомври годинава, соопшти Живачки. Во тек е проектот Теренска евиденција во функција на заштита на локалитетите во Кумановско. Проектот започна во 2018 година. Тогаш беа истражени териториите во општина Куманово и општина Старо Нагоричево, но главно врзани за реката Пчина. По одредена пауза во 2023 година проектот продолжи во истата насока, со тоа што насловот беше модификуван, Теренска евиденција во функција за заштита на локалитетите во Кумановско, продолжи во текот на 24-та година. Горе наведените истражувања веќе се во тек, а дозволата за истражување е со важност до 10 октомври. Сегашната теренска евиденција е насочена кон места, села и локации кои гравитираат, условно речено, во централниот, делумно во западниот дел, како и во југозападниот дел на Кумановската област, како Лопате, Љубодраг, Романовце, Добрашане, Шупликамен и така натаму.